Банките постојано работат на унапредување на работењето од аспект на современи банкарски производи, особено за корпоративниот сектор, нешто што е многу значајно доколку компаниите сакаат да напредуваат, да станат поефикасни и поефективни во работењето. Следејќи ги современите трендови во банкарското работење, македонските банки во континуитет внимаваат и на овој дел од работењето, нудејќи им на компаниите различни видови на производи со кои што можат во многу да си го олеснат своето работење. Во емисијата Профит, говорејќи за темата поврзана со можностите кои што ги имаат компаниите од страна на банките како понуда на банкарски производи да направат за да го ефектуираат своето работење, во оваа пригода во Евростандард банка зборуваме со господинот Николче Петковски, председател на управниот одбор. Господине Петковски, зборувајќи за банкарските производи и за се оно што го имаат како можност компаниите, може ли со вас да поразговараме околу тоа на кое ниво според вас се понудата на банкарски производи за компаниите и имаат ли правните субјекти доволно широка палета на производи за да можат да си овозможат поефикасно и поефективно работење? Па сметам дека понудата на банкарски производи и услуги која што е во Македонија на ниво на цел банкарски сектор е сосем соодветна за потребите на компаниите во Македонија за да можат да ги обавуваат нивните основни дејности. Проблемот овие последни неколку години во принцип е економската криза која што не се случува само кај нас, туку се случува насекаде во светот, па и од тој аспект гледајќи може би се добива впечаток како да нема доволна подршка на стопанството, нели пред се. Меѓутоа, не е така, бидејќи оно што се нуди на банкарскиот пазар во Македонија се производи услуги кои што комплетно ги задоволуваат потребите на компаниите за нивната, за извршување на нивната дејност. Проблемот е дека може би одредени критериуми се малку повеќе заострени, а тоа доведува до помали проценти на пораст од она што било предходните години. И сето тоа нели се рефлектира и генерално на економската активност. Меѓутоа, со заживувањето на економската активност во Македонија, се надам дека во наредниот период ќе се случува тоа, бидејќи и нашите најголеми трговски деловни партнери, тоа е пред се Европската Унија, полека ги надминуваат овие кризни години, дека со заживувањето на економската активност кај нас, дефинитивно искористувањето на производите и услуги кои што се нудат на ниво на банкарски сектор во Македонија ќе биде поголемо и ќе се види дека се што им е потребно на компаниите во Македонија, всушност веќе е во понудата на банките. Споменавте кризата, се случија ли некои евидентни поместувања во однос на искористеността на производите кои што ги нудите на корпоративниот сектор? Ако ги тргнеме настрана на банкарските кредити, секако тие во кризата се нешто што најмногу е експонирано и во терминологијата, и во секојдневието на компаниите. Меѓутоа, од другите кредитни, освен кредитните производи, од другите банкарски производи? Добро, сами споменавте кредитите, нели се најексплоатиран вид на банкарски производ. Дефинитивно дека таму најмногу се гледаше проблемот, односно кризата како таква. Меѓутоа, дефинитивно дека и на другите видови на производи сето тоа се одрази, пред се оние производи кои што се поврзани со меѓународното работење на нашите компании, како на делот на плаќање во странство, така и на делот на приливите, така да и тука имаме нели одредено намалување на користење на тие производи, а нели тоа е очекувано бидејќи добар дел од нашето работење е поврзано со нели надворешни партнери. Целата работа дефинитивно дека ублажување на сето тоа е нели функционирањето на овие неколку големи извозни компании кои што се пред се странски инвестиции кои што дефинитивно влијаат и на делот и на увозот и на делот и на извозот, односно на тоа меѓународно трговско работење, меѓутоа ако го изолираме сето тоа дефинитивно дека останатиот дел од стопанството имаше поместување во надолна линија при користењето на овие типови на
производи од типот гаранции, акредитиви, дознаки за плаќање во странство, така да. Тоа најмногу отсликува какви се состојбите во компаниите во стопанството кога немаат потреба од користење на оние инструменти кои што се за меѓународни плаќања или пак за надворешна трговија. Ако ги анализираме пак сега како банкарски производи, онака како што се креирани, цените ли дека тие доволно добро се креирани да одговорат на потребите на македонските компании, затоа што честопати следејќи ги странските или современи можеби трендови во секое деловно работење, па вклучувајќи го сега и банкарското за кое што зборуваме, сакаме нешто да копираме, меѓутоа честопати тоа не соодветствува со нашите услови или со реалноста. Ако ги гледаме банкарските производи, како би ги ставиле во кој контекст? Дали се адаптибилни со она што им е потребно на нашите компании? Моја проценка е дека производите и услугите кои што се нудат на ниво на банкарски сектор во Македонија се соодветно креирани и даваат соодветна подршка за задоволување на потребите на компаниите. Во Македонија на банкарскиот сектор не се присутни производи и услуги од типот на, како да речем, поризичните категории. Тука се пред се деривативи, опции, хеджинг во неголема мерка нели не е присутен. Меѓутоа, сепак тоа се, како да кажем, производи и услуги кои што се понудени и се нудат на малку поразвиени пазари од нашите, кои вам пазари, мислам, нели на стопанството, како такво. И се уште нашите компании немаат потреба од некои такви производи, барем во овој момент. Така да се она останато што е на некој начин класично банкарство, производите и услугите се застапени овде и се соодветно структурирани, бидејќи во принцип целиот банкарски сектор функционираме на начин да нашите производи и услуги ги адаптираме, ги креираме, ги нудиме онака како што им се потребни на нашите клиенти. Од аспект на рочност и од аспект на начин на финансирање, мислам дека немаме никаков проблем, оно што е нели вечна битка помеѓу банкарите и останатите. Конкуренцијата останува. Да, меѓутоа вечната битка е каматните стапки, нели секогаш е тоа дискутабилно. Меѓутоа со оглед на нели цела наша ситуација, цела економија и она и од аспект на извори на средства сепак нели, иако веројатно компаниите можда нема да се согласат со сето тоа, сметам дека и тука понудата е сосем соодветна, особено имајќи во предвид дека огромен број на огромен износ на кредити се исплати и преку кредитните линии кои што се обезбедија од надвор. И на некој начин ќе се повторам оно што го спомена во при вашето прво прашање, тоа дека сметам дека банкарскиот сектор, односно производите и услугите кои што се нудат во Македонија не се никаква пречка за да можат компаниите да функционираат. Со поминување донесите овие нели кризни на овој кризен период кој што беше во изминатиот период, мислам дека компаниите ќе бидат нели во наредниот период соодветно обслужени со лепезата на производи и услуги кои што се во Македонија и дека тука нема да има никаков проблем и дека тоа нема да биде никаква пречка за функционирањето и развојот на компаниите во Македонија. Банките најавуваат активности за понатамошно усовршување и модернизација на работењето, воведување нови банкарски производи и услуги, освојување нови пазари, зајакнување на конкурентската позиција, прилагодување на новонастанатите пазарни услови. Современите финансиски производи на голема врата се навлезени во банкарскиот систем во регионот, а тоа се случува и во македонските банки. Голем акцент се става на електронското банкарство, со што се заштедува времето потребно за извршување на банкарските активности на една компанија. Клиентот кој секогаш е во потрага по нова и по квалитетна услуга, потикнува инвентивност во креирањето на понудата. Банките во континуитет работат на унапредување и примена на нови современи технологии, производи и услуги за да го овозможат тоа на компаниите, а и преку постојаната едукација и работа на усовршување на собствените капацитети и во наредниот период треба да се очекува современо банкарство за компаниите. Банките се пред големи предизвици. Тие треба да работат на следење на строгите прописи кои им се поставени. Од друга страна пак, компаниите треба да ги користат можностите кои им ги нудат банкарските производи.
споменавме кредитите, да го заокружиме и овој дел кога сме кај темата за кредитирање и банкарскиот сектор. Што може да се очекува во наредниот период, повеќе во насока на тоа, дали банките ќе ги променат генерално кредитните политики? Па банките веројатно нема да имаат некои поголеми промени во наредниот период во кредитните политики, барем јас така сметам, бидејќи во изминатиот период, како да речем, малку се издефинира, се заостри оние критериуми, дека веднаш ќе имаме некоја преголемо олабавување, јас не очекувам. Меѓутоа, сето тоа е нали, во склад и со стандардите кои што полека се наметнуваат во овој период како резултат на последиците од кризата, па со гледување на нали, некои меѓународни организации поврзано со стандардите кои што треба да бидат применети во банкарското работење. Меѓутоа, сметам дека ниеден дел од кредитните политики во нареден период нема да биде, како што реков, пречка за функционирање на стопанството во Македонија. Факт е дека, нели, оно што сме го имале пред 5, 6, 7 години, тешко дека ќе се повтори од аспект на проценти. Тој циклус тешко ќе се врати. И на порасти, па и од аспект може би на, како да речам, поедноставното одобрување на кредитите, доаѓање нели на финанси, меѓутоа во секој случај нели веројатно сите и банките и компаниите извлековме некои поуки од овој изминат период. Добрата работа во нашата македонска економија е тоа што банкарскиот сектор остана како таков нели здрав, што во многу придонесе да генерално економијата па нема и поголеми последици од оно што се случуваше во изминатиот период. Така да веројатно оно што научивме, лекциите кои што ги научивме сите, ќе ни помогнат во наредниот период да пореално ги прифаќаме работите онака како што се нели во праксата. Останува најважното дека секогаш банкарскиот сектор стои зад става дека потражува добри проекти на компаниите, што значи компаниите треба малку поактивно да работат на оние проекти кои што аплицираат, со кои што бараат пристап до финанси од страна на банките. Иако нели секој може да зборува за себе, јас мислам дека со полно право можам да кажам дека било кој од банките во Македонија сигурно не одбила добар проект и оно што е издржано се. Не мора да значи да секојаш нели проект за ново нешто, меѓутоа тоа што е издржано, дефинитивно дека било подржано. Господине Петковски, ако пак се навратиме на производите, на оно што го нудат банките, од вашето долгогодишно искуство, знаеки што се нудат банките на пазарот, може ли да одвоите некои банкарски производи кои што се наменети за корпоративниот сектор, а кои што може би многу може да помогнат во таа ефикасност на компаниите? Добро, радно, малку потешко да се издвојат, може би, такви производи, бидејќи во зависност од проектот кој што се работи, различни банкарски производи или услуги се тие кои што треба да се користат во целата реализација. Дефинитивно дека кредитирањето како такво останува нешто кое што веројатно и во иднина ќе биде началната позиција. Веројатно со воспостувањето на нови односи, запознавањето на, како да речем, меѓусебните партнери, затврстување на меѓусебни партнерски односи пред се со надворешни партнери за во нареден период, дефинитивно дека би им помогнало на компаниите во смисла да наместо да се оптоворуваат со кредитни задолжувања, да се оде на акредитиви и банкарски гаранции кои што малку би им го поевтинили начинот на работа на компаниите, меѓутоа за сето тоа треба нели некое време да помини градење на одредени релации, бидејќи и оние релации кои биле воспоставени кога нашите компании функционирале со странските партнери на принцип на доверба преку овие инструменти, некако со овие минати години малку и тоа се затегна, па така да довербата тука сега треба да се врати. Може би не од причини дека е нарушена довербата, меѓутоа оно што реков, учењето на некои лекции, па генерален став на одреден производител дека за сите ќе постапува на начин поинаков отколку што функционирале претходно, допринесло кај македонските нели нивни клиенти да се тоа малку се промени.
Моите очекувања се реков и во наредниот период кредитирањето да е, нали, главниот начин на користење на банкарски производи и услуги во од македонските компании, меѓутоа дефинитивно дека веројатно и овие другите производи и услуги би се користеле во нареден период, типот како што ви споменавме, банкарски гаранции, акредитиви и слично. Оно што е најважно е дека постојат како понуда на производи во банките, токму затоа и еве преку емисијата Профит сакаме и да потенцираме дека како производи постојат, но компаниите треба малку повеќе да се едуцираат и да ги видат можностите. Оно што е придобивка, оно што е загуба, може би оддадена состојба од оно што го работат, затоа што се стремиме кон унапредување и на банкарското работење, но и кон подобро и поефикасно работење и на компаниите. Господине Петковски, кога зборуваме за банкарското работење, оно што очекуваме во наредниот период да даде една нова димензија, може би едно освежување или работа многу повеќе на подигање на нивото на едукација на банкарските тимови, кои пак очекуваме сето ова што претходно го зборувавме на терен да го покажат како поефикасно, е унапредување на банкарското работење преку новата Академија за банкарство. Што очекувате ви од Академијата? Конституирањето и почнување со работа на Академијата за банкарство и информатичка технологија, нели, како што е целосното име, е една идеја која што од еден дел на банките беше, нели, топло прифатена, како да речам, согледувајќи ја потребата од постоење на една таква институција каде што нашите кадри од банкарскиот сектор, од банките, ќе можат да се надградуваат, да се специализираат, па како што и сами споменавте, како на делот на работењето во самите банки, така и на делот давање на соодветна помош и на компаниите, на клиентите при нивното секојдневно функционирање. Ние и досега како банки, нели, го практикувавме сето тоа да нашите кадри ги остручуваме, да ги пуштаме на обуки. Сега ова како идеја дојде да едноставно зошто нашите кадри да мора да одат некаде надвор, кога сметаме дека и во Македонија има доволно стручни луѓе кои што сето тоа делот теорија, делот пракса може да им го пренесат на, нали, вработените во банките. Така да моите очекувања, ајде да не ги дефинирам како големи, меѓутоа во секој случај се позитивни очекувања во смисла дека тоа што ни е потребно нас како банки ќе можеме веќе и тука во Македонија да си го добиваме, бидејќи, нели, на почетокот сами споменавте дека гледаме да копираме многу работи, меѓутоа сето тоа не секогаш е, нели, прифатливо, компатибилно со она што е тука. Така да не дека она што во преќаќи ги нашите луѓе во надворот земјата дека не стекнуваат искуство за да можат сето тоа да го примат, меѓутоа сепак специфики на нашето општество, на нашата економија, ние најдобро како луѓе можеме да се најдобро. Да. Така да баш тука ја гледам, како да кажам, најголемата придобивка од формирањето на таа академија, значи остручување на нашите луѓе буквално со примена на се оно што е специфика на нашето обкружување. А на кој дел од работењето, од банкарското работење генерално ќе биде ставен фокусот на активностите или може би во тој едукативниот дел работата на академијата? Според вас, каде цените дека е најпотребно да се направи, да се подигне нивото на едукација, на тимовите или пак нешто што ќе даде дополнително ефект на банкарското работење? Добре, јас мислам дека во принцип не би можел барем во моментот да одвојам посебна област. Мислам дека било кој дел од работењето на банките си има своја специфика, своја тежина, така да и онака како што е замислена академијата, нема некоја како да речам фокус во одредени области, тука едноставно се покриваат скоро сите области. И кога го кажам, нели, целосниот назив на академијата, идејата е банкарството и она што е информатичка технологија, односно се она што без кое што не може да се замисли едно модерно банкарство денеска, да на некој начин луѓето кои што работат во банките се остручуваат буквално за било кој сегмент од работењето на
банките и сметам дека на почетокот веројатно е малку потешко да се одреди баш она дали за некоја работа треба малку повеќе да се обрне внимание, така да со отпочнувањето на работа на академијата веројатно полека и ќе се профилира дали има потреба нешто повеќе да се обрне внимание, да се па наместо, не знам, предвидени 3 или 4 обуки годишно, да има 5 или 6 од таа област, за сметка на може би некоја друга. Јас лично во моментот сметам дека сите области од работењето на банките треба да се покријат со работењето на оваа академија. Да се надеваме дека и академијата ќе даде дополнителен ефект во целокупното осовременување, напредување на банкарскиот сектор во Македонија. Рековме дека она што е стремеше да се следат современите трендови, но се во служба на компаниите во контекст на емисијата Профит, секако целокупниот банкарски сектор. Господине Петковски, ви благодарам за учеството во емисијата Профит и посакувам успешна работа на академијата како дел од тимот сте и вие преку вашата банка. Да. Јас се надевам дека Академијата ќе ги исполни нашите очекувања. Нели почнува како Академија каде што пред се банкарските службеници нели ќе бидат инволвирани, меѓутоа сметам дека многу брзо, ако не на самиот почеток, и веќе и компаниите ќе бидат тие кои што ќе бидат присутни на сите тие семинари, обуки и слично. И се надевам дека она зад кое што застанавме како идеја ќе го даде посакуваниот ефект, а преку тоа да се подигне и нивото на квалитет во самите банки, во функција на нели нашите клиенти, на стопанството во Македонија, и дека сето тоа, нели, со ова што го споменавме, поминување на одреден кризен период, веќе во наредниот период ќе даде позитивни ефекти за сите нас. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Банките во наредниот период најавуваат поголема едукација и работа на градење на собствените капацитети, а тоа ќе даде дополнителен импулс во работењето и во креирањето на нови банкарски производи, кои што треба да бидат многу покорисни за компаниите, за клиентите. Со современи банкарски производи може да се очекува и поефикасно работење на компаниите, а тоа секако ќе се одрази на целокупната економија. Почитувани гледачи, тоа беа предвидените содржини за ова издание на емисијата Профит. Довидување.